Ништо ново, неочекувано, празна реторика без факти. Вака министерката за култура Канческа Милевска ги оцени реакциите на СДСМ за годинешната програма за финансирање на проекти од културата. Повика да се ослободат од личните интереси на сметка на националните, уметничките и културните. Таа критика се базира значи на еден политички памфлет кој што можеме да го гледаме ни сите овие години, бидејќи разликата, знаете, е огромна. Имате од една страна партија која што нема сенс, нема чувство за идентитетот на државата, за културата, и тоа бројките и проектите и фактите говорат. Никаква инвестиција и они во континуитет, значи поединците кои што се грижат за личните интереси во континуитет ја девалвираат, значи Социјалдемократскиот сојуз во континуитет ја девалвира уметничката вредност во нашата држава. Алудирајќи на реакциите на режисерот Милчо Манчевски, Канческа Милевска вели: слушам за некакви црни листи, за некаков културен геноцид и се прашувам како некој кому му се подржани воопшто сите проекти за филмови преку агенцијата за филм и останати побарани од продуценската куќа која стои зад него во износ од околу 280 милиони денари да кажува вакво нешто. Не може никој да каже да дека е на црна листа кога оваа држава, нели оваа влада, му ја доделила највисоката титула, а тоа е национален уметник. Се што било конкурирано од страна на Милчо Манчевски во делот на филмот е поддржано и реализирано, морам да кажам. Но тука имаме и други проекти како дигитализација нели на филмското творештво, трилогија, DVD на мајки, многу други. Генерално морам да кажам, значи се што било побарано од страна на таа продуцентска куќа, на таа куќа која што го застапува, никогаш не било, ама буквално ништо одбиено. За годинава на листата за реализација Министерството за култура ставило 2000 проекти, тргнувајќи од инвестициите за изградба на сосема нов театар во Прилеп, санација на тој во Куманово, како и на Домот за културата во Виница, до импозантни програми со врвни странски музички имиња на Охридско лето, мајски оперски вечери за отворањето на новата зграда на филхармонијата. Предвидени се средства за санација и реставрација на вредното културно наследство, за археолошки истражувања, за домашната и странската издавачка дејност, за проекти од ликовната и драмската уметност, натаму стимулативните мерки. Во центарот на Скопје ќе биде отворен центар за книги, кој има за цел да ги интегрира писателите и да ги анимира активностите поврзани со книжевната дејност.